Катрина, на жалост, е прогласена во гостивар по несреќата која што се случи вчера, во која што најголемиот дел од лицата кои што ги загубија своите животи се овде од гостивар. Беше одржана комеморативна седница на која што присуствуваа представници од највисокиот државен врв, помеѓу нив и премиерот Зоран Заев, кој што порача дека ќе се направи се за да се откријат причините за оваа несреќа, но исто така и за побргу да се излекуваат оние кои што се повредени, кои што се наоѓаат на некои од клиниките. Можеме овде да слушнеме и дел од обраќањето на премиерот Заев. Драги пријатели и сограѓани, човекот, додека има луѓе околу себе, не е сосема сам. И дојдов да ви кажам дека загубата е ненадоместлива, но не сте сами. И нема да ве оставиме сами. Духовно сме со вас и ќе бидеме секако со вас. А ќе бидеме со вас и во иднина. Преземаме обврска да помогнеме на семејствата со возможното и за тоа лично ќе се заложам. Исто така како влада и како надлежни органи, ве верувам дека ќе сториме се за да ги расветлиме причините за трагичната несреќа. Освен премиерот Зоран Заев, овде на комеморацијата беше присутен и шефот на државата Ѓорги Иванов, како и градоначалникот на Гостивар Арбен Таравари. Тажен ден за Гостивар, тажен ден за Македонија. Порачаат тие, градоначалникот Таравари им се заблагодари на сите оние кои што учествувале во пренесувањето на повредените од местото на несреќата до скопските клиники, како и на сите екипи медицински и пожарникарски кои што учествувале во вадењето на телата на загинатите. Исто така, пред отпочнување на комеморативната седница, шефот на државата Иванов посети некои од семејствата кои што имаат членови кои што биле жртви на оваа несреќа. Иванов ги посети семејствата Узеири, Трпевски и Исмаили. Слушнеме и дел од обраќањата на Иванов и Таравари. Тешки се деновите кога искажуваме сочувство на роднините, пријателите, бидејќи сопраќајките се настани кога некој ни ги краде тие што ни се најмили. Кога некој умира, знаеме дека тоа е неминовно во животот, доаѓа смртта. Но кога се случуваат вакви настани, тие се уште потешки и поболни, затоа што тие што сме ги очекувале да дојдат дома, никој пат не пристигнале. Како лекар по професија, во мојата работа, околу 20 години сум видел многу болка. Но никогаш и ништо не може да се спореди со оваа трагедија која е седната со вкрстени нозе во нашиот град. Никој не знае кои биле нивните последни мисли, но никој од нив не знаел дека ќе го загуби животот во еден ден како вчерашниот кога се вратале во својот дом. Болката им останува на тие кои преживеаја. Михајло, како ја примија веста за несреќата граѓаните на Гостивар? Шок и тага искажуваат жителите на Гостивар по оваа трагична несреќа. Ние успеавме денеска да поразговараме со дел од жителите на Гостивар кои што голем дел од нив исто така нема зборови како што велат за да ја искажат целата тага која што ја чувствуваат, но исто така и порачуваат и посакуваат во иднина да не се среќаваат вакви несреќи. Еве дел од луѓето со кои што разговараме денеска тука. Синојка разбравме дека се случила ова несреќата и многу сме потресени, знаеш како се случило, ама тоа ето. Познавате некој од починатите? Па, имам баш една комшивка што е повредена, тука до мене се живеат. Таа вика дека била во добро состојба, во стабилно состојба била, знаеш. Се соочувствуваме за со сите што се ова десила ова трагедија, ама тоа е тоа. Немам што да правим. Нека ми е покој душа, нека, што да кажам друг. Нека се здрави живи нивните фамилии. Несреќа била. Отидол младите, тоа е. Вчера чув за патот. Жал ми е, али што време. Господ е што беше. Жално е многу, али нема што да се прави, се случува. Тоа е, друго нема што да кажам. Не да е тажен, те го претажен. Претажен ден. Немам зборови да ви кажам, не можам да се земам со себе. Па го видов како чибрит беше сплескан автобусот. Тоа
важен ден ова за господа? Немам зборови. Немам зборови. Така, Тања, ова беа реакциите на жителите на Гостивар по ова сообраќајна несреќа во која што животот го загубија 14 лица.